Почитувани, за само три години покажавме како се сака државата и како се работи исклучиво за интересите на граѓаните. За само три години направивме пресврт на подобро. Ја извадивме државата на прав пат. Но во следните четири години можеме уште повеќе и уште подобро. Покажавме одговорност, решителност и визија во решавањето на проблемите на граѓаните и државата. Од економија во минус, обезбедивме силен економски раст, повисоки плати и рекордно ниска невработеност. Од изолирана и заробена држава, со граѓани раскарани и поделени по секоја основа, со отворени и нерешени прашања со соседните земји, изградивме држава членка на НАТО и земја преговарач со Европската Унија и позитивен пример на Балканот. Докажавме дека инвестирањето во здравството и економијата, наспроти фрлените пари за споменици и барок, значи инвестирање во здравјето и иднината на граѓаните, што најдобро се покажа за време на здравствената криза со ковид-19. Со трите пакети на економски мерки помогнавме да се спасат илјадници работни места, да се зајакне приватната потрошувачка и куповната моќ на граѓаните со ниски примања. Време е за нови иницијативи на кои се обврзуваме, пред граѓаните, но и пред себе си. Знаеме дека заедно со граѓаните можеме да постигнеме уште повеќе и уште подобро. Имаме понуда со која обезбедуваме успешно справување со последиците на корона кризата, уште посилен економски раст, уште поодговорни институции, уште поизразен напредок, ред, правда и дисциплина. Нудиме нова македонска развојна економија, со која ги штитиме работните места на граѓаните, генерираме повисоки плати и подобри работни места. Економија што нуди стабилност за нашите деца и идните поколенија. Почитувани, од другата страна е ВМРО-ДПМНЕ, партијата предводена од Христијан Мицкоски, партија без став за ниту едно важно прашање, партија заглавена во режимската матрица на Никола Груевски, од која ниту сакаат, ниту можат да излезат. Тоа е партија водена од збунет, неодговорен и незрел политичар, која не знае економија, кој е посветен само на деструкција и чие однесување е опасност за државата и граѓаните. Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ напладне глумат загриженост за јавното здравје, а попладне со кршење на мерките и забраните го загрозуваат здравјето на граѓаните. Кога е во прашање здравјето на граѓаните, очигледна е разликата помеѓу одговорниот пристап на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и лицемерното однесување на Мицкоски, Чулев и ВМРО-ДПМНЕ. Граѓаните ја гледаат и ја ценат разликата помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ и на 15 јули ќе го потврдат исправниот пат по кој чекориме во овие три години. Благодарам. Можеме. Уште повеќе, уште подобро. Заокружи број 3. Социјалдемократски сојуз на Македонија.